Во западниот дел на Скопско поле, на 10 километри од општина Сарај, во пазувите на Жеден планина се наоѓа селото Буковиќ. Ова село порано броеше 60 куќи, а денеска 502.000 жители. Сето она што е изградено, е изградено со мак и со пот. Наминавме и во ова село да го видиме селото и селаните како живеат во овие летни горештини. Во главном селото се бави со земјоделство, ако можеме да речеме сега во последно време, веќе се напушта земјоделството. Може да се рече дека малото стопанство малце е развиено. Ова село наликува на градска населба со сите манири, што се вели. Во Буковиќ имаме две амбуланти, една е од многу одамна, од 60 година. Имаме и стоматолог тука, имаме и акушерки, имаме и стационар за вакцини, посебно тоа е под државна капа. Буковиќ има неколку продавници, има една фирма овдека која работи на големо и на мало. Работилници имаме неколку. Се досега што е изградено во селото, повеќето е со самопридонес од населението. Пред повеќе од 20 години направивме самоиницијативно свој водовод интерен. Меѓутоа, исто така, негде пред 6 години и се беше готово да се пушти водата од Рашче. Изграден е од Рашче до Копанице доводот, после во Копанице се направи резервоар кој ќе ги снабдува Копанице, Ласкарци и Буковиќ. И ден денеска ние таа вода ја немаме, иако све е платено. Селото Буковиќ ги има сите предуслови убаво да се живее во него. Иднината не само на Буковиќ, туку на целата општина Сарај, а јас често пати велам, општина Сарај е Божја фирма. Општина Сарај го има коридор 8, општина Сарај го има коридор 10, општина Сарај ја има водата Рашче, општина Сарај спортско-рекреативниот центар Сарај, езерото Треска, хидроцентралата Матка, хидроцентралата Козјак. Све е тоа во наше подрачје.